Со донесување на одлуката на Уставниот суд за одмрзнување на платите на функционерите, платите на судската администрација останаа на многу ниско ниво и се три пати пониски од онаа на судиите. Месечните примања на дури 95% од судските службеници се пониски од просечната плата на државно ниво, вели претседателот на судската администрација на Македонија Борче Мирчески. Ова ниво никогаш не било на вака и никогаш немала судската администрација околу ниски плати во споредбено со судиите. Не е точно дека судската администрација добила 15% зголемување на плати, туку е вистината во тоа што додатоците кои што судската служба ги добиваше од 2019 година, сега се прелеа во плати, така да номиналниот износ е скоро ист, односно е дури понизок од 15%. Иако од претседателот на Судскиот буџетски совет им било ветено дека ќе добијат поддршка за остварување на нивните барања, тоа не се случило. Баравме, вели Мирчески, додека се донесе Законот за судска служба, администрацијата во судовите да добива додатоци во висина од 25%. Бил донесен заклучок дека нема средства во буџетот и дека ова барање нас не може да ни биде прифатено. А немањето на средства било дефинирано како резултат на тоа што после исплатата на зголемените плати на судиите, сега нема можност да се зголемат платите на судските административци. Кога сега судиите добија зголемување од 78%, испадна дека не било точно дека нема средства за додатоци за судската служба, туку тоа бил само изговор. Во Судскиот буџетски совет нема претставник од судските служби и тоа се злоупотребува. Ние немаме увид што се случува и треба слепо да им веруваме дека се најдоа пари за повисоки плати на судиите, но не и за 2300 членови на судската администрација, која денес протестираше пред Основниот кривичен суд во Скопје. Револтот е голем, но мора да сме внимателни и на овој предупредувачки протест, бидејќи во 2016-та, кога имавме штрајк, на сите кои што учествуваа им беа задржани 45% од платите, вели Мирчески. Инаку платите на административците се движат од 21 до 36 илјади денари, а нема судија во државава кој зема плата пониска од 100 илјади денари.